Ако за Ангел Наков од Гевгелија, изјавата на Бектеши дека цврсто стои на одлуката за спојување на концесиите е безобразна и арогантна. За Ѓорги Танушев од Здрава Котлина е злоупотреба на функцијата во корист на партијата ДУИ и нивниот финансиер Еколог. Танушев вели дека ако Бектеши е легалист, требало да му ја одземе втората концесија на Евромакс уште во 2020 година. Бектеши, ако беше толку многу загрижен за законите, ке требаше исто да ги праша Евромакс, зошто не побарале одобрување за пренос на удели, кој што се управувачки пакет во Евромакс ресурси, при преземањето од страна на големи ресурси. Од Кајмански острови, според Закон за минерални суровини, таков пренос на удели, управувачки пакет, мора да биде предмет на одобрување од Министерство за економија и потоа полнос на таквото одобрување да се платат 7% од вредност на концесијата во буџет. Евромакс нито побара, нито платија, го штетија буџетот. Бектеши ништо не направи. Спојувањето на концесиите на Евромакс за рудникот Кајловица може да се искористи за ставање на втората концесија под залог, предупредуваат активистите од Здрава Котлина. Вакво барање им е одбиено во 2016 година. Да не забораваме дека спојувањето на тие концесии беше барано во 2016 и тогаш не беше одобрено, баш поради тие причини, затоа што Евромакс во оние документи бара да ги има истите услови како и за првата концесија. Тоа значи да се стави сите концесии под залог, но за тоа треба одлука на влада. Ако има таква одлука, нека ја покаже. Да не заборавиме дека ова е исто непочитување на законот и е изрично причина за скинување на концесија. Тоа е и во законот и во договорите. Така што еве, дај да видиме што се случувало. Ако покаже Бектеши дека ова се е намирено, ние ќе кажеме во ред, но реалноста е дека такво нешто не постои. Министерот Бектеши и Министерството за економија го отвораат патот на Евромакс до комплетирање на дозволите за експлоатација токму во момент кога Тетовски Еколог купува акции во Евромакс. Активистите за овој исход предупредија уште лани во ноември кога го објавија намерата на Дестани за влез во рударскиот бизнис. Тие велат дека станува збор за голема бизнес и политичка спрега и најавуваат објавување на сите имиња на бизнисмени и политичари кои се вмешани во овој проект.